Цивил Медија. Многу ми е драго што за кратко време повторно се гледаме во Велес, општина во која градоначалникот добро ги разбира темите кои ние ги обработуваме, ја разбира природата на сите предизвици поврзани со насилниот екстремизам и сѐ она што подразбира насилниот екстремизам. Мене ми е многу драго што повторно гледаме претставнички и претставници на релевантни институции, почнувајќи од образовниот систем, завршувајќи со претставникот на МВР на локално ниво, а се разбира, со особена чест и задоволство му заблагодарувам во името на Цивил центар за слобода на градоначалникот Аце Коцевски, кој денеска заедно со нас ќе потпише меморандум за соработка и партнерство. Два-три збора за тоа. Значи, во рамките на проектот „Заедниците против насилниот екстремизам“, ние имаме серија на настани од овој вид и на нив со првите луѓе на општините потпишуваме меморандум за соработка и партнерство. Меморандумот за соработка и партнерство започна со потпишување на таков документ со Министерството за внатрешни работи, се предвидува потпишување на исто таков или сличен меморандум со Националниот комитет за спречување на насилниот екстремизам и борбата против тероризмот и се разбира со низа други релевантни институции на општинско и на државно ниво. Предвидуваме уште неколку министерства во рамките на нашиот мултидисциплинарен приод да потпишеме такви документи. Но тоа што за Цивила, претпоставувам, особено за градоначалникот Коцевски, е важно да се истакне дека ние не само што потпишуваме документи, туку тоа што е напишано во тие документи гледаме и да го спроведеме, а се разбира и да го надминеме тоа што сме го прецизирале во некоја почетна фаза. Пред сѐ, важно е да знаеме дека во оваа иницијатива на Цивил, во проектот на Цивил „Заедниците против насилниот екстремизам“, се вклучија веднаш, без никакви резерви, без калкулации, многу различни институции и индивидуи кои се на професионално ниво многу високо и многу добро ја разбираат темата која ние ја обработуваме подолго време, би рекол уште од почетокот на минатата деценија, кога на самиот почеток од постоењето на организацијата ги свативме овие предизвици и гледаме одлични реакции во тој поглед и се надеваме дека така и ќе продолжиме, дека ќе соработуваме. Ви благодарам за убавите зборови. Секогаш сте добродојдени во Велес и се надевам дека и во иднина ќе имаме можност да соработуваме и на други проекти кои се значајни за заедницата. Би сакал да го поздравам присуството на госпоѓа Стојанова Богоевска, член на Советот на општина Велес, претставниците на Министерството за внатрешни работи и на сите други локални институции и претставниците на граѓанските организации. Се надевам дека со тоа што потпишуваме меморандум за партнерство и соработка, правиме добро дело, дека резултатите ќе се видат на виделина во наредниот период и верувам дека заедно ќе успееме во соработка со претставниците на сите институции кои се тука, да се спротивставиме на опасностите и заканите кои со себе ги носи насилниот екстремизам. Мило ми е што општина Велес е една од општините во која го реализирате овој проект и се надевам и понатаму на плодна и успешна соработка како на овој проект, така и на други проекти кои ќе бидат актуелни во наредниот период. Да упатиме благодарност и до Американската амбасада за финансирањето и поддршката на овој проект. Цивил Медија.